Откако тројца бугарски пратеници го оценија филмот Трето полувреме како обид за добивање политички поени, од продукцијата Кино Око излегоа со реакција во која се вели дека е смешно кога некој донесува заклучоци за сценарио кое го нема прочитано. Но не е смешно кога тие исти пратеници со свои коментари се обидуваат да ги негираат злосторствата кои што нивната земја ги извршила во текот на Втората светска војна, бугарската окупација на Македонија, депортацијата на 7200 македонски евреи во гасните комори на Треблинка, како и бруталните репресии против македонските антифашисти и политички неистомисленици се историски факти, велат од Кино Око. Бугарските пратеници Евгени Кирилов, Андреј Ковачев и Станимир Илчев во писмото до еврокомесарот за проширување Штефан Филе напишаа дека македонскиот филм е манипулација со историјата. Од продукцијата пак наведуваа дека филмот е љубовна приказна која што се случува за време на споменатите историски настани. Од Кино Око додаваат дека се сигурни дека идејата за филмот Трето полувреме нема да биде загрозена од тие што живеат во поинаков историски филм.